Територијалната противпожарна единица го одбележа денот на македонските пожарникари. Командантот на Велешката единица изрази задоволство од она што 30-тината пожарникари успеа да го постигнат во изминатата година. Ја потенцираше и плодната соработка со граѓаните со кои се работеше на подигнување на свеста за заштита од пожари во стамбени објекти. Изминатата година ќе заокружам ко успешна, али сепак не остануваме со тој збор успешна, продолжуваме и понатаке да се едуцираме и да го унапредуваме пожарникарството. Самите видовте дека имаме три генерации кои веќе влегуваме во психата на граѓаните дека и ние сме дел од нивниот живот, односно се грижиме за нивните живот и материјални добра. Пожарникарите денеска добија поддршка од локалната самоуправа, со надеж дека и во иднина максимално професионално и пожртвувано ќе се грижат за граѓаните. Ентузијазмот со кој вие работите и на превентивата, односно на едукацијата на населението за важноста на превентивните мерки за преземање за градот и личните семејства да се заштитат од такви немили настани е на едно високо ниво. Велешката противпожарна единица одговори на сите предизвици, вели командирот Лепидовски. Градот има специфична конфигурација и истакне и потребата од дополнителна опрема и млад кадар. Еве еден апел и до бизнисмените и до институциите кои може би можат да помогнат да се погрижат малку Велес да добие едно до две возила, мали возила кои што ќе влегуваат усокаците и личната заштитна опрема малку да биде понова од делот од сега тие првите ISO стандарди, да речеме. Значи, млад кадар ќе ни треба ради тоа што координираме со Општина Градско, Општина Чашка, имаме трета по површина за шумски пожари, значи ќе ни требаат и опрема за шумски пожари. Територијалната противпожарна единица по повод 20 мај им додели благодарници на институциите со кои има плодна соработка. За пожарникарите посебна чест беше поддршката од најмладите, дел од децата од детската градинка Димче Мирчев, кои со подарок и песни им го честита денот на македонските пожарникари.